Лидерите на Македонија да ги тргнат рацете од судството и да покажат силни и реални резултати во борбата против корупцијата. Нови критики од стратешкиот партнер. Стејт департментот во изјава за гласот на Америка на македонски јазик уште еднаш потсетува дека функционерите мора да го ослободат судството да функционира самостојно. Лидерите на Македонија мора да покажат силни и опипливи резултати во борбата против корупцијата, преку зајакнување на институционалната независност и ограничување на политичкото мешање, особено во судството, што е од суштинско значење за исполнување на целите за пристапување во Европската унија и градење доверба на граѓаните во владата. Представниците на Соединетите Американски држави постојано бараат отчет за вложените милиони за реформи во судството, а без резултати на повидок. Критиките се јасни, но тие како да не допираат вистински до функционерите во власта, кои често бараат оправдувања и причини за состојбите. Дека Македонија нема капацитет сама да ги оправи катастрофалните состојби со правосудниот систем, признава и првиот дипломат. По јасната порака од Вашингтон, Бујар Османи вели дека единствената надеж за да се оправи судството била во почетокот на преговори со Европската унија. Затоа инсистира да се усвојат уставните амандмани за кои нема консензус. Ќе бидам искрен, иако ова може да звучи не добро од министер за надворешни работи. Губам надеж дека ние сами ќе можеме судството да го поправиме. Единствена надеж гледам во отварањето на поглавието 23 и 24. И вклучување на механизмите на Европската унија во тој дел. И затоа уште еднаш прашањето на отварањето на поглавја станува клучно не само за општата перспектива на државата, туку за внатрешните процеси. Пробавме све. Пробавме со најдобрите закони. И кога Америка по кој знае кој пат не искара за лошата рентген снимка на македонското правосудство, прв да се проверува се јави лидерот на интегративците Али Ахмети. Во изјава за телевизија 21 тој порача истражните органи да не го тресат само него, туку и сите во неговата партија. Да се отвори истрага за целокупната активност на Демократската унија за интеграција. Од 2002 година до сега, во моментот што зборуваме, не можеме да станеме партија, обвинители и истражители и да одговараме на секоја клевета, ниту да работиме на откривање на вистината. Тоа им припаѓа на органите на правдата. Ние цврсто стоиме на ова мислење да се отвори истрага за целокупното делување на ДУИ. За сите функционери, почнувајќи од мене, господинот Мерко не избегнува да се соочи со истрагата и бараме што поскоро да се открие целата вистина. Наспроти Османи, кој излезот од бунарот во кој е пропаднато македонското судство го гледа во преговорите со Унијата, Ахмети верува дека институциите ќе спроведат и истрага за стручкиот градоначалник Рамис Мерко, која збогади американската црна листа со своето семејство. Но освен замрзнатото членство во ДУИ, оставка Мерко не поднесува, а и нема кој да му побара такво нешто. Османи се иззема, вели не живеел во струга, да барал Мерко да ја напушти градоначалничката функција.